Целта на оваа акција е подобрување на условите и можностите за рамноправно учество на мотоциклистите во сообраќајот, подобрување на нивната безбедност во сообраќајот преку подигање на свеста за правилно однесување на мотоциклистите и подигање на јавната свест кај сите учесници во сообраќајот, особено на возачите на моторните возила, за почитување на мотоциклистите како ранлива група учесници во сообраќајот. Републичкиот совет има повеќе вакви акции во текот на годината. Значи, покрај неделата на мотоциклисти имавме месец на велосипедисти, имаме традиционално секоја година организираме надпревари, детски семафор, така да перманентно преку целата година имаме различни акции. За таа цел ние го организираме сето ова, се надеваме дека ќе допринесеме да се подобрат, да речам, условите, но и свеста кај оние кои што користат мотори за тоа како треба да ги користат и кои се средства треба да ги користат при возењето на мотори, кациги, алишта и така натам. Со организирањето на ваквите едукативни сообраќајни активности, надлежните укажуваат на потребата од подобрување на безбедноста на мотоциклистите во сообраќајот. Целта на оваа едукативна акција е да се подигне свеста кај возачите на мопеди и мотоцикли, исто така и свеста кај сите учесници во сообраќајот да му кажеме дека возачите на мопеди и мотоцикли се дел од сообраќајот. И треба особено да внимаваат сите учесници во сообраќајот кога ќе најдат на вакви возачи на мопеди и мотоцикли. На учесниците во акцијата им беа доделени флаери, а покрај трибината која беше организирана во чест на одбележувањето на неделата на мотоциклистите, се одржа и парадно возење од општина Кривогаштани до село Обршани.